Некако се навикнавме спортските збиднувања во градов да бидат дел од секојдневието на Паланчак. Па така и викендов, покрај фудбалерите, на мејдан со противничките екипи ќе се сретнат и две кошаркарски екипи на кошаркарскиот клуб Крива Паланка. На домашен терен во недела 21 октомври со почеток во 12 часот е дуелот на пионерките, родени генерација 99-2000, а се среќаваат со екипата на кошаркарскиот клуб Атекс од Кочани. Сениорите пак кои се надпреваруваат во третата лига мажи, во првиот меч на стартот од новата кошаркарска сезона се домаќини на Т-баскет од Тетово. Овој меч се игра исто така во недела со почеток во 14 часот и 15 минути во спортската сала на Основното општинско училиште Илинден. Започнете го денот со физички активности, а потоа посетете ги градскиот стадион и спортската сала на Илинден. Проследете ги спортските случувања во градот, недела, 21 октомври.